Нема да дозволиме повеќе да гинат животи на булеварот Индустриска во Тетово, каде наместо 40, колку што е дозволено, се вози и над 100 километри на час. Згора на тоа нема ниту сигнализација, ниту пешачки премин, а патот секојдневно го користат стотици деца од околното основно училиште. Тетовци со протест и блокада побараа надлежните конечно да ги слушнат нивните барања и да го решат проблемот со кој се соочуваат пешаците. Последната жртва на овој опасен пат е шестгодишно девојче, кое почина пред неколку дена откако ја удри автомобил. Значи, пишува 40 на 100 да возат. Они возат по 100. Мене ми удари овако, на црвената влага ми удари на ово дам, ја овде беше. Да, овако ми направи. А што нема пут овако, и не црвено влагат. Ево овде имаш пешачки премин, кај е линијата овде? Ево знакот ти е горе. Линија имате овде, ево погледнете. Пешачки премин. Овде што ода 100, а децата ода у школа. Го фати едно дејче, онде го сплеска, никому ништо. Неодговорно е овде. Треба да има една обиходница тука, да се скрати овој пут. Бидејќи секој ден гледаме некои жртви ние тука. Се вози многу брзо. Има доста, овај, деца кои загинале на овој пат. Булеварот Индустриска го користат многу товарни возила кои транзитираат од и кон Гостивар, камиони кои доставуваат стока по магацини. Се вози пребрзо, а полицијата речиси и да не контролира. Тетовци и дадоа две недели рок на општината да го реши проблемот. Во спротивно продолжуваат и со порадикални мерки, ако треба и со секојдневни блокади на булеварот.